Dobrovečer, vesti na Kanal 8. Освен ниските приноси од овогодишната реколта на оризот, проблем за поголем дел од земјоделците ќе биде и слабиот рандбан. Почетните резултати по лупењето покажале дека тоа најмногу ќе го почувствуваат оризопроизводителите од атарот на селата Бања, Спанчево и Соколарци. И оваа производна година не им се погоди на дел од оризопроизводителите во Кочанско. Покрај ниските приноси, сега по лупењето на арпата, ниту рандманот не може да ги израдува. Посебно погодени се земјоделците кои имаат површини во атарите на селата Спанчево, Соколарци и Бања, но и во други региони има потфрлања. Иако се очекуваше да се добие подобар квалитет од лани, во преработувачките капацитети излегуваат исклучително мали количини бел ориз. Од кластерот за ориз, добиените резултати по лупењето ги оценуваат како катастрофа. Имаме катастрофални рандамани. Значи, мислам дека земјоделецот со овие рандамани и нема да ги покрие основни трошкови, камо ли би да заработи. Колку се движат? Па рандаманите се смешти од 20, има и 10 рандамани со 10, со 20. Значи, некоја средина може да фанеме околу 30, нема дали и 30. Донев вели дека дел од земјоделците очекувале оти ќе добијат исклучително низок рандман, затоа што уште за време на вегетацијата на оризот согледале дека производството нема да биде успешно. Нивните очекувања се потврдиле по лупењето на арпата, од која се добиени помали количини бел ориз од просечните. Поради финансиската штета што ќе ја претрпат, тешко ќе можат да ги покријат трошоците за новата сеидба до година, иако во Кочанско се најавуваше зголемување на површините под ориз. Се најавуваат, но не знам како ќе ги посејат наредните посеви. Со овие цени од оваа година со заработката и со разочарувањето во втор пат ги фати лоша година земјоделците, значи не знам како ќе излегнат на крај. Причините за лошите приноси, но и за слабиот рандман, се бараат во задоцнетата сеидба, што во најголем дел се реализирала во втората половина на мај, но и во сланата, што непосредно пред жетвата, во почетокот на октомври, паднала на оризовите ниви. Дополнително влијание имале и неефикасните хемиски препарати, кои многу малку ги уништиле плевелите во нивите. По третиот повик, ниту една од општините во микрорегионот не доби проект од меѓуграничната соработка со Бугарија. Предлозите се на листа на чекање и ќе се реализираат единствено доколку некоја од останатите општини се откаже од замислата. Ниту една од општините од микрорегионот не доби проект од меѓуграничната соработка со Бугарија во третиот повик. Обштините од останатиот дел на истокот добија 4 проекти што ќе бидат финансирани со европски пари. Пробиштип и бугарската општина Гоце Делчев заеднички ќе работат на проект за енергетска ефикасност на градинките и двете општини ќе добијат вкупно 300.000 евра што ќе ги поделат сразмерно. Носител на проектот е бугарската општина која веќе го одбрани буџетот. Штип го одбрани буџетот за меќиот проект во Софија, а буџетите на проектите за општините Македонска Каменица за изработка на физибилити студија за ски центар Осогово и за проектот за киното во Штип се оценуваат во Кюстендил. Другите општини кои аплицирале заеднички со бугарските партнери во моментов се на листа на чекање. Доколку некоја од останатите општини се откаже, во тој случај тие може да се најдат во комбинација за добивање на средства од Европската Унија. Во Кочани предходно беа реализирани 2 проекта од меѓуграничната соработка со Бугарија, изградбата на етнокуќата и модернизацијата на инфраструктурата во лесна индустрија. Во Скопското здружение на социјални работници е регистриран зголемен број јавувања на SOS линијата за помош на лицата кои користат дрога. Меѓу нив пораст има и кај јавувањата од Кочани, кои иако се анонимни и понатаму се табу тема меѓу граѓаните. Десетина граѓани од Кочани до октомври годинава побарале помош или совет на SOS линијата за помош од дрога, што ја отвори Сдруженијето на социјални работници од Скопје. Најчесто тоа биле родители, блиски роднини на тинејџери или млади до 30 годишна возраст, кои се обиделе да најдат начин да им помогнат на своите деца во одвикнувањето од порокот. Скоро сите јавувања биле анонимни и се однесувале на барање совет за знаци што укажуваат дека е користена некаква дрога. SOS линијата постои веќе една деценија и од година во година е регистриран пораст на јавувањата, што во најголем дел се од Скопје, а ги има и од другите градови. Во изминатава година до заклучно со месец октомври реализирани се околу 287 јавувања од сите
градови на Република Македонија и поставени се повеќе од 730 прашања баш на оваа проблематика. Заклучно со тоа се од сите градови се имаат јавено лица исто така и од Кучани. Значи, таа бројка не е исклучена, во таа бројка не е исклучена ниту Кучани. Според Стаменковска, причина што повеќето од јавувањата се од Скопје, а релативно помал број од другите градови, е што оваа тематика се уште е табу тема, за која граѓаните потешко се решаваат да се јават за проблемот што го имаат. Причина за ова е и стравот од дискриминација, односно некаква стигма што е застапена во помалите градови. Сите повеќе се анонимни и доверливи. Во зависност од проблемот, поврзан со друга, така се одвива и разговорот. Луѓето најчесто прашуваат за тоа како да препознаат некој лица, дали користи дрога, доколку веќе знаат дали користи дрога, како да се справат со таа ситуација, како да ги мотивираат своите деца, доколку се работи за деца, како да ги мотивираат да се лекуваат понатаму, како да го решат овој проблем. Јавувањата на телефонскиот број 0800 11 444 се бесплатни, а советите ги даваат стручни лица, социјални работници кои целата работа ја вршат волонтерски. Во моментот оваа SOS линија е единствена во државата која ги покрива потребите на сите граѓани кои се соочени со проблеми со некоја од зависностите. Ангажираните лица посетуваат континуирани едукации и стручни оспособувања за полесно да им помогнат на граѓаните кои се јавуваат. Освен советите поврзани со користењето дрога, тие се достапни и за информации во врска со СИДА и сексуално преносливи инфекции. Изготвена е предлог програмата за изградба и одржување на патишта и улици во Општина Кочани за 2014 година. Сонија, главното внимание во реконструкцијата е ставено на неколку улици во Централното градско подрачје, зашто се планирани над 80.000 евра. Околу 35 милиони денари планира да потроши до година Кочанската локална самоуправа за изградба и реконструкција на локални патишта и улици. Најголем дел од парите планирани за оваа намена, односно над 80.000 евра, треба да се потрошат за надградба на асфалтниот коловоз на улиците Димитар Влахов, Доктор Николик, Гоце Дълчев, Страшоер Бабче и Тодосија Паунов, кои се во Централното градско подрачје. Исто така, со дел од парите ќе се поправа и асфалтот на улиците Јане Сандански, 14-та бригада и дел од Кирил и Методи, како и кракот од улицата 1 мај во населбата Оризари. Двојно повеќе пари се планирани за асфалтирање на неколку други улици, кои се во зоната лесна индустрија, како и за краковите од улиците Мородвишка епископија и Вера Которка во Кочани, како и Маршал Тито во Оризари. 5 милиони денари планирани се да се искористат за пробивање на неколку улици на Пониква, како и за расчистување на патиштата во Рицко-планинскиот регион. Исто толкава сума се предвидува да се потроши за изградба на мост преку десниот магистрален канал и кружен тек, два објекта од собраќената инфраструктура во зоната лесна индустрија. За крпање на ударните дупки, како и за набавка на собраќени знаци и обележување на коловозите, до година треба да се потрошат околу 3 милиони денари. Исто така, планирана е и надградба, довршување и изградба на патните правци, односно на влезовите кон селата Бели и Лешки, како и на делницата од Оризари до местноста Врговци. Реализацијата и динамиката на спроведување на програмата ќе зависи од приливот на финансиски средства, од фондовите на Европската банка за обнова и развој, од Светската банка, од Агенцијата за финансиска подршка во земјоделството и од Агенцијата за државни патишта, каде што Обштината има аплицирано. Освен тоа, исполнувањето на дел од програмата ќе зависи и од прибраните средства во буџетот на Обштината по основ на наплата на надоместок за уредување на градежно земиште и од продажба на градежното неизградено земиште. Со песни и ора и богослужби во црквите православните христијани го чествуваа празникот посветен на Свети Великомаченик Димитри Чудотворец. Се славеше и во обручиштето во населбата Трајаново Трало. Со посета на манастири посветени на светителот и црковни собори, народот го слави празникот посветен на Свети Димитри Чудотворец. Се славаше во обручиштето посветено на светецот во населбата Трајаново Трло, каде со песни и ора и манастирско гравче се одаваше почит на Чудотворецот. За повечеринката беа синоќи два, а сега за денте за 4 бокче, а синоќи беше мрсно,
пошто беше мрсно денеска е посно и бобче сваривме. Сите години многу народ се собира, субаво се поминеме, години виз година повише луѓе се собираат и денеска не послужи и времето убаво и нека ние за многу години да го славиме и со народ да се дружиме. Доаѓаме сека година, играме, поеме, у црква идеме, погачи донесеме, дар донесеме, свеќичка запалиме. За здравје, за сите, за деца. Кој дека што да си најде среќа, касмет. Луѓето ние си требаме едни на други. Потребни сме си како што оваа црквичка е потребна, како воздух што го дишеме. Верниците потенцираат дека ова е оброчиште или место каде некогаш имало црква, а не манастир, затоа што уште многу работи недостасуваат за ова да заличи на манастир. Основно е секој манастир да има олтар за да се изведуваат литургии, кои истиот ова оброчиште не го поседува. Иако неодамна на овој манастир беше направена кујната за подготовка на ручекот, сепак треба уште многу да се прави. Граѓани, верници на православната црква, бизнисмените, највише, ако доколку се заинтересирани, нешто да преземат. Треба е да се направи, да речеме, мало коначе за да може човек да престојува. Треба да се направи, нема дека пари нема, тоа е малку пари тука се собират. Не, што немат народ, пари малку се собират, малку доаѓаат. Тоа стават по 10 динара таму, тоа парале. И за тоа не бива тука ништо. Ништо не бива. Тоа карти гадно. Нема клозет направат, они однесат се живо, разбира. Тоа е битно тоа. Нема кој да може општината да помогне да направат нешто посебно, тука и сега ради ред. Голем е бројот на верниците кои празникот Митровден си го прифаќаат и како домашна слава. Оние кои го носат името на светецот славаат именден и пречекуваат гости. Литургија по повод празникот беше одслужена и во Кочанската црква Свети Великомаченик Ѓорги. Со празнична литургија во црквата посветена на Свети Димитри, со кршење на празнични колачи и со културно-уметничка програма, беше одбележан денот на општина Зрновци 8 ноември. Втора година поред Свети Великомаченик Димитри е патрон и заштитник на општина Зрновци. Таквата одлука ја донесе митрополитот Брегалнички господин Иларион, кој лани го благослови празничниот леп и одржа пригодна беседа, заблагодарувајќи им се на градоначалникот и Советот на Општина Зрновци за донесената одлука, овој ден да биде тој што ќе се слави. Би сакал на сите нас го честитам денешниот ден Митровден, ден на Општината, кој што од ланска година го земавме како заштитник на Општина Зрновци, а навистина порано значи, беше одбележуван и Линден како празник на Општината, меѓутоа од ланска година го прифативме Митроден, бидејќи Линден е национален празник, овој празник е рамо на црквата и така некако ни дојде многу попрактично, позгодно да биде овој ден. Го одбележуваме со одредување на еден коктел во Општина, во самиот парк. Овде се направи значи голем број на специјалитети од мештаните во Општината, повикани се гости значи и од околината, меѓутоа и граѓаните на Општина Зрновци. По одржаната литургија во црквата посветена на Свети Димитри, Советот одржа и свечена седница. Советот на Општина Зрновци донесе програма по која ќе се прослави денот Општината. Така до Цабале луѓето беа нели на црква, сега во 12 часот, во 11 часот имаме свечена седница на Советот, во 12 часот тебе го гледате расположението на самите граѓани на Општина Зрновци. Значи со скромен коктел, со мало дружење, така, мислам дека ќе биде убаво. Зрновци од секој ше било нели, место во кое луѓето се спреми за дружење. Од секој, нели, кога биле настани од јавен карактер, секој се ги имат подржувано и се имат уклучени во самите активности. Еве, ова што е позади нас, значи тоа е се спремано од населението на Општина Зрновци, од жените. Жителите на Општината сите заеднички се потрудиле да подготват прекрасна празнична трпеза, богата со разновидни јадења. Среќа е што се нафана Општината да го признае и црквата, Општината да го признае како празник на Општината. Види се атмосферата дека расположението на високо ниво. Сите се весели, сите се расположени. И го слават празникот. И ќе се слави овај празник. Многу е убав денов, Митровден, голем ден за сите, за цело село. И секој така да продолжат да се правите, секој таа прослава. Многу е убаво.
и лани беше, ама са посвечено по убаво е. Празнувањето на општината привлече и гости од соседните општини, кои дојдоа заеднички да го прослават денот. Прославата продолжува со културно-уметничка програма, фолклорни друштва, модна ревија и настап на познати музички имиња. Репродукции и анимирани ликови е насловот на изложбата што беше отворена во фоајето на Центарот за култура Бели Могри. Делата се изработени од рацете на членовите на ликовното студио Сликање и цртање под менторство на Александра Димитрова. Членовите на ликовното студио Сликање и цртање што работи при Центарот за култура Бели Могри под менторство на академскиот сликар магистер Александра Димитрова овој пат се представи со дела со поразлична тема од претходните изложби. Изложбата е поделена во две групи. Во првата по возрастните членови работеа репродукции од познати автори, а по малите анимирани ликови. Тие преку цртежите ја представија својата креативност, талент и она што го имаат во својата фантазија. Во делата се употребени повеќе техники. Во делата што се позади мене, т.е. репродукциите, се работеше претежно во акрилна техника, темперна, значи комбинација на тие две техники. Значи примесите во завршувањето на самите дела се во акрилна техника, доколку во другата тема, односно во анимираните ликови, учениците работеа со акварел, со претежно со молив. Значи, тие својата фантазија ја изразува преку линијата, односно преку самиот молив. Бројот на членовите на ликовното студио Сликање и цртање постојано варира, затоа што секојдневно се запишуваат нови членови кои сакаат да ги откриваат тајните на ликовната уметност и да изразуваат својата фантазија и талент преку моливот и четката. Фактот дека најмалиот член на студиото има само 4 години покажува дека Кочани има таленти кои ќе продолжат и понатаму развиваат уметноста во градот. Јас сум горда бидејќи во нашиот град навистина има мали рачиња кои што создаваат прекрасни цртежи, прекрасни дела и вистински идеи имаат во своите главчиња. И значи најголемите членови се од средно училиште, значи од 18 години, што значи нашиот град треба да се гордее со тоа што нели имаме идни автори, идни уметници, идни создавачи на ликовната уметност. За изложбата зборуваше директорот на установата Коце Стојменов. Пред присутните се обрати Лјупка Коцева, член на ликовното студио, а за отворена ја прогласи менторот Димитрова. Ева на Македонија ги известува граѓаните дека ќе има прекин во снабдувањето со електрична енергија во Кочанско. Без струја в понеделник 11. ноември ќе останат корисниците од улицата Крумвранински. Прекините ќе бидат во периодот од 12 часот до 15:30. В понеделник, во периодот од 9 часот и 30 минути до 13 часот, без електрична енергија ќе останат и жителите на улиците Јане Сандански, 14-та бригада и Гоце Делчев. Како што информираат од Евана, прекините се заради реализација на инвестиционите зафати за подобрување на квалитетот во снабдувањето со електрична енергија на корисниците во тие реони. И овој викенд спортската понуда е стандардна. Во третата лига Исток е последното есенско коло, а редовни кола се играат во женската и кошаркарските лиги. Осмото коло во женската фудбалска лига своето дерби го има во Оризари, каде во дечката иднина Саја пречекува екипата на Тиверија и Статов. Надпреварот се игра в недела со почеток во 12 часот. Кочани пак гостува во Битола против Топгол. Колото го комплетираат Борец Конзули, АС Јунајтед Речица, Билјанини Извори победа Прилеп и Единство победа Куманово. Викендов се спушта за весата на есенската полусезона во третата лига Исток. Ждрепката сакаше во последното коло пред паузата да се сретнат двете водечки екипи. Слога 1934 во Виница ја пречекува Беласица, сосема известно есенскиот шампион. А 13-тото коло го носи и соседското дерби во Чешиново, каде истоимената екипа е домакин на Осогово. Двата надпревара се играат в недела со почеток во 13 часот. Истиот термин важи и за останатите средби. А Стиво Тракања, Брегалница Голак Баби, Каменица Саса Рудар, Напредок Здравје Радово Јака и Работник Карвинци. Локалната спортска понуда носи и кошарка. Највозбудливиот надпревар е во рамки на третата лига, каде Баскет Дино условно го игра третото коло во кое го пречекува Велешки Борец.
Тоа е воедно и дербито на колото, а терминот е в сабота во 18 часот во спортската сала кај гимназијата. Уште еден интересен натпревар викендов, баскет Дино го игра пред својата публика, в недела во 13 часот се среќава со Вардар. Тимот на Сашко Лазаров во М16 лигата пак гостува во Скопје, каде ќе ги одмери силите со екипата на Илинден. Сабота во 19 часот е третото коло од фудсал лигата. КМФ Кочани ја пречекува екипата на Гемиџи 1903 од Велес. Третото коло во втората македонска фудсал лига треба да даде одговор на прашањето со каков квалитет располага Кочани и каков би можел да биде неговиот реален дострел во дебитанската сезона. По стартните две кола тимот има една домашна победа над Фифи и еден гостински пораз од Цико. Тренерот Крсте Крстев подсетува дека играта на клубот, а не резултатот е во преден план. Тој смета дека формата на КМФ Кочани оди во нагорна линија, а од надпреварот в сабота против Гемиџи 1903 од Велес очекува позитивен резултат, иако беше воздржан во предвидувањето. Се работи за екипа која што е млада, полетна, надежна и филијала на прволигашката екипа во фудсал Велес од Велес. Сигурно дека и тие имаат своји математики, ќе сакаат успех, ќе дојдат необтоварени, но сигурно ќе сакаат да прикажат добра игра, така да ние работивме во текот на неделата на тој план. Мислам дека сме техничко-тактички подготвени, во најмала рака да се спротиставиме, да бидеме достоен противник, а ако ни се укаже можност, сигурно да направиме добар надпревар со тоа што да направиме и позитивен резултат. Кочани во првото коло пред својата публика солада екипата на Фифи од Пробиштип, но во второто беше поразен во Стојаково од Цико, но кочанчани на тој надпревар настапија некомплетни. Игравме достојно, се држевме на полувреме, резултатот беше 2-2, можевме и да го добиеме надпреварот, но од некои контри ни дадоа голи со резултатот 5 спрема 3 го изгубивме над преварот. Во клубот владее позитивна атмосфера пред над преварот со Гемиџи. Ке играме на стрпелива игра, која градиме веќе неколку месеци, почнувајќи од септември, веќе трети месец работиме со тренерот Крсте Крстев. На утрешниот надпревар, кој се игра во на 19 часот, очекуваме секако оптимистички да влеземе во него и да го добиеме секако тој надпревар. Ја бараме поддршката од трибините. Тие посакуваме да бидат нашиот чести играч и заедно со нив да оствариме позитивен резултат. Надпреварот се игра во новата спортска сала во основното училиште Никола Карев, а влезот е слободен. Следевте вестите на канал 8, ви благодариме за вниманието. Пријатно.